Јас во мојата канцеларија имам единствено лаптоп и еден куп барокни фотељи оставени од еден бивши премиер, кои што се многу поскапи од било каков спортски реквизит. Дали СДСМ и вие како лидер и премиер станувате заложник на албанската етничка заедница? Кога се работи на остварување на цели, кога се работи на остварување на визија и кога партнери во било која работа, а пред се во политика, имаат иста и цел и визија, тогаш не може да се работи за никакво заложништво. Премиере Ковачевски, кога го почнавме скрининг процесот, а вие до ден денес уште немате формирано тим? Патот за Брисел не води преку Софија. Ние со Бугарија имаме билатерални прашања, кои што билатерални прашања ќе се решаваат билатерално. Ние имаме и со Грција билатерални прашања, кои што ќе се решаваат билатерално. Колку денеска е присутно руското влијание на Балканот? Руското влијание било и е засилено присутно. Тоа е прво влијание преку политички партии. Јас никогаш не сум одбил да одговорам на новинарско прашање, ниту пак на некој му било дадено какво прашање да ми постави. Можно ли е да се случи комплетно роботите или вештачката интелигенција да ги заменат работниците? Истиот страв бил кога почнало, да речеме, да се користат трактори за орање наместо да се користат луѓе за копање. И Курти дојде во власт во Косово со нарацијата дека нема да дозволи српски етнички општини. Гледајте Трилинг, петок, 20 часот и 45 минути.